Благодарам, подпредседателке, почитувани колеги пратеници. Како и останатите колеги од мојата пратеничка група и опозицијата воопшто, и јас го подпишав и стојам за предлогот за изменување на Законот за трговски друштва. Во мојата дискусија ќе се обидам накратко да го образложам мојот став, да ги изнесам причините зошто сметам дека овој предлог, наспроти негативното мислење на Законодавно-правната комисија, која смета дека е неприфатлив и не треба да оди на понатамошно читање, го мислам и застапувам обратното, дека овој предлог го заслужува вниманието на собранието, дека за него треба да дискутираме и дека треба да ја добие поддршката на мнозинството пратеници и да биде изгласан. Измените што ги предлагаме не се обемни, но се суштински. Во постојниот Закон за трговски друштва, кој датира од 2004 година до денес, има 6 измени и дополнувања, заклучно со 2011 година, каде меѓу другото се дефинира известување за стекнат удел, односно акции во известно трговско друштво. Понатаму се предвидува во годишниот извештај за работење на трговското друштво да биде содржана информацијата за идентитетот на физичките и правните лица кои имаат посредно или непосредно повеќе од 5% учество во основната главнина, односно од гласовите во собирот на содружниците. Вака како што е сега регулирано прашањето за тоа кој се има удел во одредено трговско друштво со утврдување на граница од над 5% на влијание, земајќи ги предвид нашиот економски систем и условите на зголемени можности за конфликт на интереси и за злоупотреба, ја суспендира транспарентноста како битен квалитет. На изглед 5% може да се сметат и за незначителен удел, меѓутоа во суштина воопшто не се работи за наивна и небитна работа, особено ако се има предвид искуството кое потврдува дека конфликтот на интереси и можностите за злоупотреба како неголеми современи зла на нашето општество се кријат токму во границата до 5% удел. Особено ако се земе предвид и веројатноста која е доста реална, до фамозните 5% кои според сегашниот закон се непознаница или се кријат фантомски собственици, се поврзат неколкумина поврзани по било кој основ, seедно роднински, деловен, политички или слично, па заедно прават сосема значаен дел од собственоста, влијанието и така натаму. За да се надмине оваа пречка за целосна транспарентност, за да се оневозможи било каква веројатност за шпекулирање со уделите, ние предлагаме да се брише границата од 5% и обврската да се објави, да се знае идентитетот на правното или физичко лице кој има своји удели и влијанија во одредено трговско друштво, да важи за сите содружници без разлика дали имат пример 1,5, 2 или 7%, односно 15, 22 или 77% акции и влијание во одредено трговско друштво. Само на овој начин, кога ќе се тргне последната законска фамозна завеса, зад која може да се кријат разни малверзации како основа за конфликт на интереси и за корупција, ќе можеме да говориме за транспарентноста како реална вредност, за вистинска борба, битка против корупцијата. Се друго е само ветар и магла. Почитувани колеги пратеници, ова што ние го предлагаме со измената на Законот за трговски друштва е многу проста и едноставна работа, од која ќе имаат полза и македонското општество и сите граѓани на Република Македонија. Сушност предлагаме да не биде повеќе фамозна тајна она што е јавно во сите останати демократски земји. Она што Законодавно-правната комисија, онака, амблок, дури и нервозно го отфрли овој наш предлог, ми дава за право да сметам дека со овој предлог ептен сме ја погодиле целта и дека сме чепнале во око на власта, која очигледно има што да крие од јавноста и има од што да се плаши од политичките противници. Дека јавноста во работењето е вообичаена пракса во земите на Европската Унија е сосема позната работа. Исто
како што е познато дека и нашите соседни земји кои претендираат кон членство во Европската Унија, како Србија, например, ги превземаат тие добри регулативи и ги вградуваат во домашното законодавство. Место овој предлог да дојде од некоја државна институција, кога веќе владата толку се пали со евроатлантските амбиции, како например од Централниот депозитар на хартија од вредност или било која друга што има допирни точки со оваа материја, власта во Република Македонија, инсталирана во сите државни институции и органи, се декларира за јавност и транспарентност, но кога тоа треба да го покаже на дело, се стутулува и крие се што може да се сокрие како змија што си ги крие нозете. Зошто е тоа така? Да земеме да анализираме неколку конкретни примери и ќе ви стане сосема јасно. Погледнете собственичката структура на неколку атрактивни, да не речам монополски трговски друштва во државава, од кои граѓаните јака тресат последниве неколку години. Шемата е многу едноставна. Бидејќи удел на 5% по закон го оддава јавно идентитетот на собственикот, јавноста би занемела од чудо кога би знаела кои се имиња на кои битни функционери од власта, нивни брачни другари, родители, браќа, сестри и да не набројувам, се вртат во собственичката структура по клучот 4,9 плюс 4,9 плюс 4,9 и така натаму. Значи, целата финта што власта се противи на оваа мала, но суштинска измена на законот за трговски друштва е таа јавноста да не дознае кој се од власта, каде и доколку е газда и ништо друго. Кога тоа би се обзнанило јавно, кога би се поврзале конците и би се наредиле коцките, кога ќе се исцрта патот на парите од навидум јавните, но во суштина многу матни тендери, на виделина би излегле сите криминали на власта. А такво нечешништво никако не е оди во прилог на сегашнава влада и власта воопшто. Но ако не денес, заради отпорот на колегите од власта, заради нивната сервилност кон криминалот на нивната врхушка, против собствениот народ и држава, ќе дојде денот кога и во Република Македонија овие ситни, навидум под 5% ќе станат јавни и ќе се знае и докаже кој денес ја зборувал вистината, а кој лажел, кој се залагал за народот и државата, а кој живел на грбот и за сметка на народот и државата. Јас, почитувани колеги, ќе гласам за измените и доколку истите не поминат, во што не се сомневам и во иднина, во рамките на нашите надлежности, упорно ќе се залагаме за затворање на ваквите законски дупки, низ кои власта во джеп си протнува милиони и билиони денари и евра. Ви благодарам. Благодарам и јас. Следен за збор е